Денеска православната црква ги празнува преподобниот Исак Сирин II, светиот Василий Исповедник и преподобниот Акакий. Преподобниот Исак Сирин II, светиот Исак Сирин I се празнува на 28 јануари. За овој Исак пишува светиот Григорий Двоеслов. Дошол во Италија во времето готско и во градот Сполетан влегол еден ден в црква на молитва. Го замолил црковникот да го остави во црквата заклучени преку ноќта. И така ја поминал целата ноќ во молитва, не мрднувајќи се од местото. Утредента исто така, па и втората ноќ. Црковникот го нарекол лицемер и му удрил шлаканица и во тој час полудел. Гледајќи го црковникот како тешко се мачи, Исак се наднесол над него и лошиот дух избегал од него и црковникот оздравел. Луѓето слушнале за тој случај и целиот град се собрал околу овој чуден странец. Му нуделе пари и имоти, но тој се одбил и ништо не примил. Туку се повлекол во шумата каде што си направил за себе келија, која набрзо се претворила во голем манастир. Свети Исак бил познат по своето чудотворство, особено поради видовитоста. Еднаш навечер тој им наредил на браќата да ги изнесат сите мотики во лозјето и таму да ги остават. Утредента тргнал со браќата и понел ручек во лозјето. Се чуделе браќата за кого е тој ручек кога немаат работници. Кога таму онолку луѓе копаат колку што имало мотики. Се случило тоа, тие луѓе да дојдат како кратци, да ги украдат мотиките, но со силата Божја биле запрени цела ноќ да копаат. Друг пат дошле двајца луѓе без малку голи и побарале облека од Исака. А светиот Исак испратил монах во едно шупливо дрво крај патот да го донесе она што таму ќе го најде. Отишол монахот, нашол некакви облеки и ги донел в манастир. Игуменот ги зел тие облеки и им ги предал на питачите. Овие тешко се засрамиле кога ја познале својата облека која тие во дрвото ја скриле. Некој човек испратил 2 кошници за в манастир. Монахот ја скрил едната по патот, а едната ја донел и му ја предал на игуменот. Светителот му рекол: внимавај при повратокот, во онаа кошница што ја остави крај патот се вовлече отровна змија. Варди се да не те касне. Достојно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и
Светиот Василий Исповедник. Во времето на иконоборството, овој добродетелен маж бил епископ во градот Парија во Мала Азија. Се спротивставил да ја потпише царската хартија против иконопочитувањето. Поради тоа бил многу гонет и мачен. Завршил во првата половина на 8 век и се преселил кај Господа. Преподобниот Акаки. Од селото Голице е во Епир, голем атонски подвижник, духовник и прозорливец. Имал многу небесни виденија. Неколку монаси ги благословил на подвигот, мачеништво. Се упокоил во 98 година во 1730-та. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, поющтия Ти. Распнися Христе Боже, смертию смерть поправи. Един си святия Троиці, спрославляем и Отцу и Святому